Почитувани граѓани, не само што за 30 месеци не успеа да реализира ниту едно изборно ветување, туку градоначалникот Борче Јовчевски не е способен да го заврши ни единствениот започнат проект, кружниот тек пред Центарот за култура Марко Цепенков. Од пред неколку денови, на кружниот тек, чија изградба започна пред 3 месеци, нема никакви градежни активности. Нема работници, нема механизација. Во моментов се случува она што Социјалдемократскиот сојуз одамна го најави. Кружниот тек, заради кој ни се посмева цела Македонија, стана сериозен проблем за граѓаните на Прилеп. Освен секојдневното гушење во прашина, на прилепчани им остана како знаат и умеат да се справуваат со сообраќајниот метеж предизвикан од незавршениот проект. И сето тоа поради неспособноста на градоначалникот Јовчевски и локалната власт на ДПМНЕ, кои наместо да ги решаваат, на граѓаните им создаваат нови и нови проблеми. Јовчевски и ДПМНЕ се единствените виновници што во строгиот центар на Прилеп се случува хаос. Нивното незнаење да изработат проект кој ќе ги прикажи реалните потреби, да направат стручна предмер пресметка и точно да ги предвидат финансиските средства за целосно завршување на работите, резултираше со катастрофата на која сведочи по широката јавност. Никој од надлежните во локалната самоуправа, најмалку градоначалникот Борче Јовчевски и председателот на Совет Дејан Продановски, не знае да каже кога и како ќе го решат проблемот кој сами го создадува. Се додека е така, на прилепчани им останува да се смејат на собствената мака и да се прашуваат кој е тој стручнак кој проектирал кружен тек на кој пешачкиот премин завршува во дворот на приватна куќа. Која патем речено е предпаѓање и која представува реална опасност по безбедноста на сите учесници во сообраќајот, најмногу на пешаците. И после една ваква трагикомична ситуација, само по себе се наметнува прашањето на оние кои не се способни да ги решаваат проблемите на локално ниво, како може да им се верува дека ќе можат да ја водат државата. Ви благодарам.